Одиме кон срцето на Италија, каде се слуша звукот на гајдата во подножјето на планините, од кои највисоката е Монте Мароне, со виснина од 1770 метри, во Скаполи. Скаполи е многу вековно градче. Се чини дека овде животот не е сменет со векови. Царство на тишината, мирот, духот на едно минато време. Со што се нарекува градот на гајдите. Уште од времето на Нерон, Данте Алигиери, Торквато Тасо, се пишува за гајдата. А зошто Скаполи е значен во светот, ке чуеме од градоначалникот на градот. Cari amici, ci troviamo a Scapoli. Драги пријатели, се наоѓаме во Скаполи. Јас сум странкиња овде, прв пат сум овде. Заедно сме со градоначалникот на Скаполи. Можете ли да ни се представите? Јас сум Ренато Спарачино, градоначалник на Скаполи. Скаполи е, сакав токму тоа да го кажам, нешто за Скаполи. Скаполи е едно мало градче во провинцијата Исернија во Молисе, срцето на Италија. Градче од околу 1000 жители, меѓутоа познато во целиот свет по една единствена работа, она за гајдите. Како се дојде ни овде гајдите? Ми рекоа дека ова е најголемото место каде се прават гајдите. Овде се последните занаетчи од Италија кои ги прават гајдите. Во нивните продавници, кои се наоѓаат во градот и околината, која се вика Фонте Агосто, во подножјето на планината, таму се малите продавници на занаетчиите, кои од колено на колено го учат занаетот за инструментите кои тие ги прават. Специфични инструменти кои не се наоѓаат во продавниците, кои се создаваат на лице место од маслиново, церешово, сливово дрво и ги прават овие прастари инструменти за традиционалната народна музика. Многу сме слични како народ, Македонија и Централна Италија. Тоа е сигурно, затоа што гајдите се многу слични во целиот свет, каде што ги има. Ја имаат, речиси, истата карактеристика. Видов дека овдешната гајда е слична со нашата. Слични се затоа што се на ист принцип. Еден мал џак од животинска кожа, кој испушта звук преку дрвените дувала, кои се помалку или повеќе обработени. Например, шкотската гајда, која е перфекционирана, збогатена, а во англијските колонии има многу можности за избор на дрвото, како ебановина, потоа имаат и сребро, а нашата гајда е посиромашна, но поврзана со селската култура, исто како и вашата. Poi c'è l'argento, quindi è impreziosita. La nostra è più povera, più legata alla cultura contadina come la vostra. Како македонската гајда дојде овде? Македонската гајда е дојдена овде затоа што во Скаполи е нашиот светски музеј на гајдата, кој е единствен од овој вид во целиот свет. И овде се конзервирани инструменти од целиот свет, од сите меридијани. Македонија е една од овие земји каде е присутна традицијата на овие инструменти во занаетчиството. Ние пред Балканската војна нарачавме прекрасна колекција на македонски гајди и тоа 100 парчиња.
прекрасни, а потоа која војна? Последната балканска. Но ги загубивме затоа што колекционерот сите ги однесе во Сараево, а ние си ги нарачавме за нашиот музеј. И тоа ќе беше прекрасна изложба. Сега бараме нови инструменти за да го збогатиме нашиот музеј. E noi l'avevamo prenotata per il nostro museo. Avrebbe fatto bella mostra di sé. Adesso cercheremo di rintracciare altri pezzi, altri strumenti non appena possibile, cercheremo di arricchire il nostro museo. Possiamo vedere in Macedonia? Можеме да се видиме во Македонија. Сигурно, затоа што тоа е многу важно за една подолгорочна културна размена меѓу Македонија и нас. Ние како традиција, уметност, сме многу сродни. Ја видов и облеката на гајдаджијата, која е многу слична на нашата. Можеме да направиме прекрасна културна размена. Можеме да прифатиме на група што свири. Се надеваме дека наредната година ќе им понудиме гостопримство во музеот на Интернационалниот фестивал на народна музика, кој се одржува последниот викенд на јули секоја година. И тоа веќе 45 години. Тоа е момент кога се споредуваат културите од разни краеви. Географски, европски, светски. Колку фестивали имате? Фестивал што се одржува во јули, потоа има една посебност на нашите гајдаджи. Во боџичниот период заминуваат на, како што ние велиме, на новене, божични празници, што се екзибиции во свирење и пеење. И тоа во тек на 9 дена, почнувајќи од Божик. Тогаш нашите гајдаджи одат во цела Италија. Сега, например, немаме ни еден гајдаджи овде. А во светот? Се разбира и во светот. Со години од нашиот регион, од Молисе, нашите гајдаджи се амбасадори во светот. Минатата година беа во Венецуела и Аргентина, оваа година во Бразил, значици речиси во целиот свет. Оваа култура размена е како лична карта на Молисе во светот преку гајдарството. Però questo è servito anche come veicolo culturale e come proprio carta d'identità del Molise nel mondo. Loro presentano il Molise nel mondo attraverso la zampogna di Scapoli. Grazie per... И благодарам за оваа приказна за гајдата.
А сега ќе можете да видите како се прават гајдите кај нас. Нашиот Јован, собственикот на телевизија Морис, направи емисија за гајдите. Ке видите еден дел од овој филм. Во домот, подобро речено, во моментов во импровизираната работилница на господинот Димовски Слободан, човек по потекло од Сирува и произведувач на гајди. Ние уште како дете во село со рачни тврди на дупе неправилни, а тогаш во секој стар човек знаеше в село да свири со гајда. Име и самата животна традиција на силци зборува дека од секогаш живееле мајстори произведувачи на гајди во Сирува. Дали во облик на наследници ве има повеќе? Сега моментално нема за изработка на гајди, а за свирачи ги има. Почетокот на формирање на една гајда е овде, преку овој импровизиран струк и машина, вие ќе ми кажете како се вика. После изгледа сами сте конструисали овде? Све сам, со моја рака, све сам. Кои делови од народниот инструмент, наречена гајда, се произведуваат овде? Овде прво се произведуваат, прво е за гајдата е срцето сурлата. Сурлата, после брчалото некој го викет рикало, некој го викам брчало, а ние сигурно го викаме брчало. И колку гајди се произведени токму од оваа машина во вашиот живот? Дали можете да се присетите? Околу 40. 40 гајди на вида. Кажете ми, какво дрво користите за производство на бучалото? Се користи дрво од зеленик. Това го нема кај нас, само македонски брод и мало делово ливаниште. На друго место го нема. Мора ли да биде материјалот од зеленик? Мора, од друго дрво и не се работи убо. И сами ќе видите ова кој ќе се стружи е исто ко алумин да струиш, не како дрво. Како и да е, сирилската гајда ќе живее во народот. Нема да изостане. Кожа. Жеко, треба ова да се штави на некој начин, кожа е кожа. Како вие успевате да ја обработите? Ја успевам на овој начин. Брашно и сол. 6-7 дена ќе стои во штара и ја ваѓам. Се суши и после ја трла вака. И ја добијам ова мека нежност. Овој звук е различен од гајдата на Скапули. За да направиме паралела,
Да го чуеме сега многу познатиот гајдаджи од Скаполи, маестро Пиеро Ричи. Кај нас и жените свират на гајда. Ова беше една мала сторија за Светскиот музеј на гајдите во Скаполи со една паралела на македонската гајда која се наоѓа во овој музеј. Благодарам на сите од Скаполи со збогум, со звукот на македонската гајда.